Драстично ќе поскапат месото и сувомеснатите производи, алармираат од групацијата на производители и преработувачи на месо при Стопанската комора. Ова ќе се случи за помалку од еден месец ако владата не ги врати квотите од 6400 тони за увоз на замрзнато свинско месо, кои во октомври лани беа преполовени на 3200 тони. За сега не поделиле откази, но велат ако овој проблем не се реши во рекордно краток рок, голем број на луѓе ќе останат без работа, а многу фирми ќе бидат затворени. Веќе поднале барање до Министерството за економија, велат ако се задржат квотите на старото ниво, сите луѓе ќе бидат задржани на работа. Во случај на неприфаќање на барањето, очекуваме дека во најкус можен рок ќе следи прво ценовен шок за домашните потрошувачи, со драстично вколемување на цените на местните преработки, скаснување на некои од капацитетите на местната индустрија и нови идни барања за вклучување на делот тие вработени во мерките за помош на владата, односно дополнителен товар на државата. Министерството за економија го анализира барањето на групацијата по што ќе достави мислење до владата. Министерството за економија ќе го разгледа нивното барање со детална анализа и ќе ги земе во предвид и податоците за извоз на месни преработки од минатата година, кои бележат намалување. Иако намерата на оваа мерка која се носи континуирано од 2018 година е да се зголеми и поттикне извозот, како и да се зголеми конкурентноста на домашниот пазар во однос на увезените производи. Производителите и преработувачите на месо се жалат дека мерките за помош на стопанството ниту оддалеку не биле доволни за фирмите од местната индустрија да продолжат да обстојуваат. Ретко кој од нив користел субвенции за исплата на плати или други мерки, а истовремено ги откупувале вишоците на домашниот пазар. Ако не се прифати нивното барање, велат ќе бидат принудени да бараат од владата дополнителни мерки за нивниот сектор. За да се стимулира домашната потрошувачка, местната индустрија побара владата во петиот сет мерки да ги врати картичките «Купувам домашно», но нивното барање не беше прифатено.